Плазма спортските игри за млади, како најголема аматерска спортска манифестација во Европа, за прв пат се организираа во Македонија во организација на Федерацијата на училишен спорт на Македонија со поддршка од Владата и Министерството за спорт на Македонија. Градоначалникот на Општина Куманово во петокот во спортската сала свечено ги отвори игрите како масовен спортски настан со цел преку спортот да се обединат учениците, промовирајќи здрави животни навики, фер плеј, пријателство и позитивни вредности. Државните победници во сите спортови и категории ќе учествуваат на меѓународното финале во Сплит, Хрватска, заедно со победниците од Србија, Босна и Херцеговина, Словенија и Хрватска. Најпрво во оваа прилика сакам да се заблагодарам на Федерацијата за училишен спорт на Македонија, Министерството за млади и спорт, Владата и секако тоа е Плазма, организацијата на детските игри во Македонија. Куманово има можност да биде домаќин на овој голем спортски настан кој што е за учениците од основни училишта. Покрај Куманово, тука се и градовите представени од регионот или целиот североисточен плански регион, една прекрасна гледка да се виднат млади ентузијасти кои што еден ден добар дел од нив би требало да завршат и како професионални спортисти, а ние во оваа прилика повторно искористиме можноста која што ги дава нашата реконструирана спортска сала, која што верувам дека до крајот на оваа година и комплетно партерно ќе уредиме и ќе продолжиме како град да даваме свој допринос за развој на спортот, не само во Куманово, туку во државата, со изградба на дополнителни спортски капацитети и подобрување на условите за спортување, особено на нашите најмлади.